Оди баба у кинески ресторан. Нарачува јадење и го носат приборот. Ова го гледа и вика: „Абе, синко, ја дојдов овде да јадам, не да плетам.“ Јавноста е зачудена од големиот број амандмани кои ги поднесе ВМРО-ДПМНЕ за контроверзниот закон за јазици. Покрај тоа што ова ќе го блокира собранието до есен, зачудувачки е како ВМРО-ДПМНЕ успеа да напише толкав број амандмани за кратко време. Вчерашни ексклузивно ја откриваа тајната на најголемата опозициска партија. Многу приказни и легенди се шират за оваа зграда, а малкумина знаат што се случува зад бедемите на оваа тврдина. За прв пат! За прв пат една екипа ќе има шанса да открие барем дел од мистериите. Се наоѓаме на третиот спрат, подземја, каде што се наоѓа централниот штаб на ВМРО-ДПМНЕ. Тука сме со господинот Лозановски, кој што ќе ни објасни какви тајни кријат овие простори. Да, точно е, ова досега беше тајна. Меѓутоа, со новото раководство и транспарентниот приод на партијата, ние сакаме да се отвориме кон граѓаните и нормално да прикажеме дека сме транспарентни. Сигурно се прашувате на кој начин успеавме да напишеме 33.500 амандмани само за еден ден. Да. Да, нормално. Видете, ова е начинот на кој што успеавме. Со овој БМР-трон 11. Овој? Абе, бегај ти! Не, не, не е овој, не. Ова е БМР-трон 11. Вештачка интелигенција која што е развиена тука во Република Македонија. А чекај, јас сакам му поставам прашање, може да ми одговори? Да, да, да. Не ми се верува, ајде. Жетон да не треба да ставам. Не, не. ВМРО-трон? ВМРО-трон 11. Да и се обратам. ВМРО-трон 11. Како успеавте да напишете толку амандмани за толку кратко време? Абе, не ми е прв пат. И кога бев у коалиција со ДУИ, ја го имам правено тој за нив, бе. Имам искуство, мислам, имам искуство и као вештачка интелигенција, учам од свои искуства. И стално се надградувам, мислам, и искуство по искуство дава искуство. 11 години пишувам соопштенија, ти кажам, сон ми е да напишам книга со наслов. Се молам сега со таа книга веќе. Ќути, како се чувствуваш? Кажи ми, како ти е тука? Лошо бе, брат, како да биде у подрум, осамен. Добро, сите сме тука осамени. Ако имате некое друго прашање? За овој? Абе, бегај ти! Бегај! За ВМРО-трон. Добро. Дали амандманите значат суштинска промена на законот за јазиците? Не, не. Со тоа само купуваме време и се надеваме дека ќе се деси нешто за да се вратиме на власт. Да живее ВМРО, да живее Никола Груевски, да живее Гаси, лидер на лидерите, царот на царевите. Значи, доста беа прашања. Се надевам дека убаво си поминавте. Да бе, многу убаво си поминав. Сега дома што ќе отидам, прво за тоа ќе правам муабет. Се продава ова? Не.